Ово попладне ќе отвориме 1 Коринтјаните 4, 1 до 2. Иначе ќе зборуваме за верноста, секојдневно посветување. Еве што вели апостол Павле овде во 1 Коринтјаните 4 глава 1 и 2 стих. И така секој човек нека не смета за Христови служители или слуги во други преводи и за управители или пристави на Божите тајни. А од управителите натаму се бара секој да се покаже верен. На почетокот 2-3 прашања што секојдневно ги поставуваат луѓето на нас и ние на нив. Кои сме ние, поради што живееме, зошто живееме и што луѓето очекуваат од нас. Ако ја прашаме науката, еве што велат тие. Науката вели дека ние сме едноставно маса, протоплазма која постои кратко време. Се појавуваме на сцена и по извесно време не нема. Денеска сме тука, утре повеќе не постоиме. Секуларното општество вела дека ние сме машина која бара уживање и чии страсти мора да се задоволат. Психологијата вели или не споредува со глувци кои трчаат во лавиринт. И што се прави со глувците? Експерименти, така. Филозофијата покушава да не објасни колку долго трчаме во тој лавиринт. Самата филозофија. А историјата покажува како сме дошле до тој лавиринт. И на крајот повторно сме празни без одговор. Кои сме ние, зошто постоиме и кој е нашата цел. Може би овие два текста што ги читавме на почетокот ни ја отварат вратата на прашањето кои сме ние и што Бог очекува од нас. Овде овој текст ни нуди одговор на нашето прашање. Првиот стих вели секој човек нека не смета за што? За Христови управители. Ние не сме протоплазма, некоја маса, не сме ние глувци за експеримент некој да прави над нас, туку ние сме Божи служители. И второ вели овде текстот, а од управителите се бара да останат верни на Господа. Од овие текстови, браќи и сестри, може да ги извлечеме двете клучни работи, слуги и пристави или управители. Во грчкиот оригинал, бидејќи Библијата е пишувана, стои зборот хуперетас, што значи веслач. Замислете едне брод полно со луѓе и во раците држат весла. Сте гледали такви филми кои веслат? А таму позади има еден капетан кој им дава наредба, кој удара таму им дава тон. Ако ние сме тие слуги кои треба да влечеме, да го весламе бродот, капетанот кој е во овој смисол? Капетанот е Исус Христос. А овој брод го сочинува Царството Божие. Ние треба да весламе кон целта. Ние треба да бидеме, значи, Божи слуги. А овде вториот збор е пристави или управители. Во грчкиот збор пристав значи оикономос. Оикономос. То значи домашен слуга. И тој збор оикономос потекнува она мисла домашни цркви. Значи, дома се собираме или куќни цркви, како што биле порано, се претвориле и во синагоги. Има една разлика, значи што е тоа синагога, ако отидете на Google да побарате зборот синагога, токму тоа биле домашни цркви. И потоа се прошириле, кај што луѓето доаѓале, му служиле на Господа. Значи, ние треба да го одржуваме тоа домакинство, чиј собственик е самиот Бог. Црквата, рековме, тој духовен брод, кој ние треба да го весламе кон Царството Небесно и сите на крајот да стасеме, да стигнеме живи и здрави. Од управителите што се бара? Да останеме, вели овде, верни до крајот. Интересно, Бог што очекува од нас, од своите слуги и пристави, браќи и сестри? Вториот стих ни дава одговор, а од управителите се бара секој да се покаже верен. Интересно, Бог не бара да бидеме ние богати, да бидеме славни, да бидеме популарни на првите страници на весниците, туку едноставно Бог бара да му бидеме верни. Бог не бара од нас да бидеме талентирани. Иако Бог ни дал таленти. Денеска ние читавме и повторно ќе се подсетиме на онај пример со талентите. Значи, секој од нас има таленти, но Бог не го става тоа на прво место. Едноставно од нас бара Бог да бидеме верни. Втори стих, повторно ќе го прочитам, а од управителите натаму се бара секој да се покаже верен. Ова нас не охрабрува сите нас, браќа и сестри, без разлика кои сме, без разлика што сме, без разлика од каде сме. Бог едноставно од нас бара да му станеме
верни. Не да бидеме успешни или талентирани, туку да останеме верни на Господа. Најпрви, значи, треба да бидеме свесни дека на прво место е верност. Понатаму може да спомнеме дека во Матеј 25 глава ја имаме приказната или параболата за оние со талантите, со талентите. 25 глава знаеме точно овие тројца добиле дарови. Меѓутоа поентата ми е стихот што сакам да го прочитам. Првите двајца добиле иста награда од својот Господар. Во 25 глава токму овде се тие примери. Еве ги талантите и овде на крајот и на двајцата вели добро и сакан и верен слуго. Со исти зборови ги поздравува и првиот и вториот. Ако првиот донел 10 вратил, имал 5, вториот донел 2 или 4, односно 4 дарови ги вратил назад. И двајцата се пофалени со истите зборови. Без разлика што тој имал 5, донел 10, а другиот вратил 4, сите овие двајца добиваат иста награда од нивниот Господар. Добри и сакан слуго, верен слуго, влези во радоста на мојот Господар. Зошто ова многу важно? Важно да не се окупираме со тоа што го имаме. Ако братот има повеќе или сестрата, тоа да не окупира. Поентата е да бидеме сите на крајот верни. Тоа го бара Господ од нас, верност и постојано да се посветуваме секојдневно на Господа. Тоа не значи дека не треба да бидеме упорни. Верноста, ја ви сум запишал овде, вели, е она што Господ ни го дава. Верноста е да бидеш одговорен за она што го имаш. Верноста не значи само да останеш во тоа што си. Ние мора да напредуваме напред во нашата верност. Еве да го споменеме и Данило во 6 глава. Знаете, човек пример за се нашол во робство со своите другари, меѓутоа без разлика какви притисоци имал, неговите колеги сакале да му најдат некоја мана во карактерот и гледате какви стапици му правеле. 6 глава во 4 стих вели: тогаш прочелниците, сатрапите почнат да барат повод нешто околу државната управа, заради што би можели да го обвинат Данаила, ама не може да најдат такво нешто на него, ништо заради што би можеле да го прекорат. И гледате сега што пишува текстот. Зашто беше верен. Не пишу бил богат, бил славен, иако бил втор, трет човек во царството, имал доверба, неговиот предпоставен во Данило, меѓутоа овде текстот вели беше верен. Не може да му најдат никаква мана. Немаше во него ни грижа, ни погрешка. Тоа е за нас многу важно денеска, браќа и сестри, да се охрабриме. Дали сме млади или стари, дали сме познати или непознати во општеството, ние како христијани, како Божи следбеници, од нас се бара да бидеме верни и внатре, но и тоа да го покажеме надвор. Што би вредело на овие тројца момчиња на чело со Данило кога дошле во една туѓа држава да кажат: ние не јадеме таква храна. Ние одлучивме во умот, во срцето одлучивме. Меѓутоа тие мора да го покажат и јавно. Значи, кога требало да јадат, тие отстапиле од таквата царска храна. Една старица од некое село, еве што кажала, била мудра. Биди она што си, зашто ако бидеш она што не си, нема да бидеш ни она што си. Малце игра на зборови, но има порака. Биди тоа што си. Немој да го имитираш со други зборови другиот. Но понатаму вели, ако не бидеш тоа што не си, ако бидеш она што не си, тогаш нема да бидеш ни она што си. Верноста значи, браќа и сестри, да бидеме она што сме и да останеме во таа вистина. Данило и неговите другари ни се пример во тоа. Не може да му најдат никаква пречка или причина да го оптужат, иако нашле после. И знаеме, Данило бил фрлен во јамата, затоа што се молел. Бизарна причина му нашле, но пред тоа го намамиле одговорниот да издаде таков закон, никој да не се моли, да не сме да се моли на некој друг бог, освен на тој нивни бог во Вавилон. И вели, не може да му најдат никаква замерка, затоа што беше верен. Немаше во него ни грижа, ни погрешка.
верноста не значи само да бидеме оно што сме и да останеме во таа вистина. Туку да ги постигнеме, значи и двете, да се одржиме во тоа. Многу луѓе биле верни, почнале убаво, меѓутоа на крајот не стаселе. На крајот не стигнале, како што вели апостол Павле за својот прв соработник Димас. Која изјава дава апостол Павле? Момиле свето, така? Не се одржал, како што Петар не се одржал на површината на водата кога сакал да отиде до Исуса. Неговата гордост и она што излегло неговото срце, а и оној голем бран, вели таму во копнежот на вековите, го заплуснал Петра и комуникацијата со Исуса била прекината. Какви сме ние христијани, браќи и сестри? Дали сме упорни во верата? Дали сме истрени? Дали го чуваме оно што го имаме? Мислам дека има еден текст, вели, држи го оно што го имаш, за не ти го земе некој, така? Во тој контекст. Колку сме ние способни да го држиме оно што Господ ни го дал? Еве, бидејќи времето не е кратко, ќе завршиме со еден пример. Човекот се викал Кларенс Джордан. Бил необичен човек, многу талентиран, способен, но и верен на Бога. Докторирал од областа на земјоделството и класични јазици. Нема додирни точки, но сакал да учи. Рекол, бил талентиран за се. Можел да се занимава со што ќе посака. Но тој, знаете што избрал за професија? Да им помага на сиромашните во името на Исус Христос. 1940 година и основал својата фарма во Америка, во државата Џорџија, и знаете како е нарекол? Фарма на колонија. Тоа била заедница на луѓе инвалиди, отфрлени од општеството, луѓе кои немале некои способности да креират некои работи, но можели да работат на неговата фарма. Тука имало луѓе од сите раси, од сите класи. Тука може да работат и да живеат, да заработат за себе, но како што предпоставуваме, се појавило силно противење на оние кои живееле во градот. Градските силници сториле се од своја страна да го запрат овој господин Кларенс во неговите намери. И секој што доаѓале неговите во град да продават кромпири, зашто произведувале намирници, значи од нивните бавчи, ги бойкотирале граѓаните, овие селани, односно групата на Кларенс. Им ги бушиле гумите, со цел вршиле притисок овој Џордан да ја затвори фармата. Систематски го прогонувале и мачили. Знаете колку години? Полни 14 години. Кларенс издржал храбро, стоечки на нозе. Конечно, 1954 година, Кю Клукс Клан одлучил да за секогаш заврши со Кларенс и со неговата фарма колонија. Една ноќ, маскирани, се појавиле на фармата на Кларенс. Носеле пиштоли, вооружени со пиштоли и со факели во рацете запалени. Ја запалеле целата фарма. Имало стока, имало живина. Се запалеле, освен куќата кај што живел Кларенс. Ја изрешетале со куршуми. Ги истерале сите црнечки луѓе кои живееле во таа фарма, за да не загинат луѓето. Но Кларенс одбил да ја напушти фармата. Во текот на таа офанзива, ноќта кога дошла ова мафијава група, Кларенс го препознал гласот на еден од учесниците. Не можел да ги препозна надворешно, зашто биле под маски, но го препознал гласот на градскиот новинар, на локалниот новинар. И следниот ден, тој истиот новинар, облечен како господин, дошол да види што останало од фармата. Се појавил тука во дворот на Кларенс. Кларенс работел нешто во дворот, го чистил ѓубрето кое таа ноќ се
се создало од пожарот и едноставно ништо не зборувале во почетокот. Новинарот се приближил и му рекол: "Господине Кларенс, слушнав страшни вести што се случило синоќа во вашата фарма. Дојдов да напишам приказна, да напишам извештај. Што планирате вие со вашата иднина? Дали ќе останете овде или ќе продолжите на друго место?" Кларенс молчал, копал и го чистел двориштето. Новинарот продолжил да го предизвика Кларенс нешто да каже, за да може да напише приказна во градските весници. Но Кларенс и понатаму молчал. Конечно се закашлял Кларенс и со малце подебел глас му одговорил. А пред тоа новинарот уште еднаш го запрашал: "Добро, докторе Џордан, имате 2 докторати, 14 години вложивте во ова фарма, од која сега ништо не остана, само пепел. Колку се сметате вие за успешен човек?" го прашал новинарот господинот Кларенс. Кларенс престанал со копањето, се исправил и се свртел кон новинарот, го погледнал во очи и со дебел глас му кажал: "Господине, мислам вие не ги разбирате христијаните. Мислам дека вие не разбирате нас. Во нашиот живот не е битен успехот, туку верноста." Браќи и сестри, овој човек не е типичен пример за човек кој бил верен. Имал 14 години притисок од градското население, го бойкотирале со цел да ја прекине таа фарма, да ја затвори, зашто им боделе очите на оние големците, зашто овој човек ги хранил сиромашните, им помагал. И на крајот со овој одговор што го дал на новинарот, му ја затворил устата. Овој господинот Кларенс тоа не го правил за некоја популарност, за некое богатство, туку со цел да им помогне на сиромашите, затоа што тоа било во неговата вера, во неговите гени, и тој сакал до крај тоа да го работи. Господине, мислам дека вие не разбирате нас христијаните. Во нашиот живот не е битен успехот, туку верноста. Тоа е оно што Господ го бара од нас, браќи и сестри. За успех не зборуваме во контекст на успех, ние треба да бидеме успешни, но во контекст на верноста, Бог од нас само бара да бидеме добри служители, да бидеме добри слуги и да бидеме добри управители, добри верници. Нека Господ ни помогне секојдневно да напредуваме во верата и во нашето посветување. И така трудејќи се еден ден да бидеме со Христа во вечноста. Амин.